Уште еднаш нека ни е добро утро, добар ни ден нека ни е. Да, ова линковско вклучување го посветуваме со голема радост, би рекла, така и кај Прилепчани, на возобновениот дувачки оркестар кој почна повторно да работи по 10 годишна пауза. Големи се традициите, големо е задоволството на Прилепчани повторно да го слушнат оркестарот, кој според податоците своите почетоци ги има уште од 1907 година и тогаш биле не само еден, дури 3 оркестри. И нема да зборуваме повеќе да ги кажеме податоците, само да кажеме дека ние ги посетивме членовите на оркестарот кои вредно вежбаат во Основното училиште Блаже Коневски, се подготуваат за својот деби настап, а тоа е следната недела на дефилето на карневалот Прочка. Го пренесуваме и предлагам да го погледнеме разговорот што го направивме со членовите на дувачкиот оркестар кои ја раскажуваат приказната за дамнешните почетоци на оркестарот и секакво во иднина како ќе функционираат. Да погледнеме. Во Основното училиште сме Блаже Коневски во Прилеп, каде што вежба дувачкиот оркестар возобновениот по 10 години. Со нас е двајца од членовите на целиот оркестар, Бојан Митрески, Дарко Аврамовски. Бојан, гордост е, предпоставувам, да се возобнови оркестар кој има зад себе еден век постоење. Па како го возобновивте, што беше пресудното да почнете повторно да работите? Па вака. Значи, градскиот дувачки оркестар во Прилеп, како што кажавте, има долга традиција. Значи, од почетоците, бил во градов уште од 1909 година, па се наваму, имало оркестри, 3 оркестри во градов, така да тие оркестри биле на под државата, како железницата, монополот, Соколаната, но кога по изминатите години, кога се распаѓале тие друштва, тие истите музичари, членови тогашни се префрлиле преку Сдружение на граѓани во основале градски оркестар, така да после тоа долги години, на почетоците тогаш мислам дека биле од Шабанче музичар, како водач, тогашно кабелник, диригент на оркестарот и долги години традиција, така да и ние многу членови од оркестарот растевме со тој оркестар до 2015 година, едноставно бевме со оркестарот, а почетоците на нашата музика, музичките почетоци беа со оркестарот. Сега како се собравте повторно, што би рекле? Па вака, со самото тоа, во 2015, како што кажавте, оркестарот едноставно замре, но идејата никогаш не престана, затоа што во оркестарот тогашно ние, како што кажав, во поодамнешни години, веќе дипломирани музичари од оркестарот, по иницијатива на повеќе членови тогашни и нови, се договоривме, се здруживме за да направиме по иницијатива за обнова на дувачкиот оркестар. Нормално за тоа, после деценија, од 10 години, наидовме на разбирање да од општината Прилеп и градоначалникот Дејан Продановски и со тоа го обновивме оркестарот и сега почнуваме, да речам, имаме и од делумно имаме и од старите членови во оркестарот, но нормално имаме и нови членови. Го прашаме и Дарко Аврамовски со нас. Дарко, сите се професионални музичари. Сте тука. Што одбирате? Посебен репертоар имате? Нешто модерно? И што понатаму? Дебито го имате на Прочка, на дефилето на маски. Да, првиот настап на градскиот оркестар ќе биде на карневалот Прочка, а
Плановите се да имаме од 6 до 8 настапи годишно во Домот културен Марко Црпенков, каде што ќе бидат тематски вечери. Пример, да може народот да слушни Evergreen вечер, Ексиу вечер, класична вечер. Значи, ќе се бидат тематски вечерите за почеток, така да ќе има народот да ужива, мислам дека Во различни видови да, музика. да, во различни видови на музика. А сега што одбирате? Претежно маршеви, да. претпоставувам, но нешто помодерно? Моментално ги вежбаме 2 маршеви кои што ќе се изведат на карневалот Прочка. Бидејќи овој оркестар беше, како што каже и колегата, беше дувачки градски оркестар. Се користеше за дефилеја, за празници за градот. И сакавме старото да го возновновиме, ама и да додадиме нешто плюс, да дојде како еден вид на камерен оркестар од поголем калибар. Реакциите се позитивни од граѓаните, така да, ама ние како членови, јас, Бојан, Љупче, Живко Чиртовски, Илијан Чулески, внукот на капелникот што беше до 2015 година, што го водеше градскиот оркестар, така да сите на некој начин се приклучија со носталгијата што не држеше во нас од застанато од 2015 година па еве до 2026. Предлагам сега, како што почнавме разговорот и со звуците од пробите да го завршиме. Благодарам. Апсолутно, благодарам и на вас. Да, возобновениот оркестар ги слушнавме нивните проби, ќе го слушнеме на своето деби настапување на карневалот Прочка идната недела, а секако, како што најавија, ќе уживаме и во сите вечери што ќе ни ги приредуваат во иднина и на вистина на општо задоволство на прилепчани.